Полициско-криминална местенка, вака дополнителниот заменик министер за труд и социјална политика Диме Спасов го квалификува петочниот инцидент. Пет дена понастанот Спасов во ексклузивно интервју за телевизија Нова обелодени дека бил нападнат од вооружени лица, кои од засега непознати причини го бркале низ неколку скопски населби, а во моментот кога застанал тие физички го нападнале, при што му бил вперен и пиштол. Еве дел од сведочењето на Спасов, подкрепено со видео снимке до кој дојде телевизија Нова. Некаде околу 23 часот. Возејки во правец од арената Филип II кон Илинденска, свртев на Илинденска десно, продолжив право и на семафорите кај Золошка свртив лево и застанав на следните семафори прописно на црвено светло. Чекајки да се запали зелено светло, наеднаш возилото кое што го управував беше нападнато од непознато лице. Односно започна да тропа на совозачките врати, се обиде да ја отвори вратата и истото се закануваше по мојот живот. Во тој момент почувствував загрозеност и започнав да возам. Продолжив право, ги поминав семафорите кај Партизанска и застанав на следните семафори кај фабриката Треска. Во меѓувреме, веднаш кога тргнав, забележав дека лицето кое што го нападна моето возило, кое што се обиде на некој начин и да ме извади од возилото со цел физички да ме нападне, влезе во возилото кое што возеше од позади и продолжи да ме следи. Застана на истата раскрсница кај фабриката Треска. Најпрво излезе едно лице и започна да тропа по совозачките врати, се обиде да ги отвори, се закануваше. Веднаш потоа излезе уште едно лице кое што се обиде да ја отвори возачката врата, каде што седев јас, тропаше по возилото и истото се закануваше. Во тој момент почувствував опасност по мојата безбедност и по мојот живот. Се одлучив да почнам да возам и да се обидам да им побегнам на бакјачите. Свртев десно по булеварот Митрополит Одоси Гологанов и тука пред Веро 2 повторно свртев десно во обид да ги избегнам. Спасов во интервјуто кажа дека набрзо пристигнал и полицијата која не превземала ништо за да го заштити од нападачите. Се чувствувал загрозен и затоа го напуштил местото. Вели, досега никогаш не сум имал работа со криминалци и со ништо не сум заслужил некој вака да се однесува со мене. Следеше период во кој што дојдоа многу лица. Дел во униформа, повеќето не униформирани. Дел од нив ми се заканува. Во една таква тензична атмосфера, каде што најпрво бев следен, потоа и на два пати поред, на два обиди, се обидоа нападачите да ме извадат од возилото и физички да ме нападнат. Потоа се обидов да бегам. Бев нападнат и од лице кој што примени сила врз мене и впери оружје, впери пиштол во мене. Во јавноста веќе се појави информации дека добро позната криминална група со дебели досија била таа која го бркала Спасов во петокот. Инаку прашањето за тоа како возило на агенцијата за вербутување се нашло кај Диме Спасов, тој одговори дека за користење на истото имал уреден договор и полномошно, а министерката Ременски ја обвини дека не му давала основни техничко-просторни услови за работа.